Пред три дена град Скопје поништил дел од тендерот за прскање против комарци. На електронскиот систем за јавни набавки е објавен официјален документ со информација дека се поништуваат два дела од тендерот за превентивна дезинсекција против возрасни форми на комарци и против ларви од комарци. Како причина за поништување на постапката е наведено дека не е поднесена ниту една понуда или ниту една прифатлива понуда. Според неофицијални информации до кои дојде Телма, станува збор за поништување на делот кој се однесува на прскањето против комарци од земја и делот за средствата за прскање. Нема измени во делот за прскање од воздух. Од Центарот за јавно здравје Скопје велат дека се уште не е доцна, но набрзо ќе дојде периодот кога комарците ќе бидат размножени и ќе нема што да се направи во таа ситуација. Јас сепак мислам дека во соглед на временските услови се уште имаме време за извршување од земја, затоа што е нестабилно времето, има врнежи и така се најавува и во наредниот викенд. Меѓутоа, после тоа, се надевам дека времето ќе се стабилизира и со неколку дена, ако има високи температури, неколку дена, од прилика 5-6 дена, тогаш веќе треба да се аплицира ларвицидната, да се третираат водите. Така да ние се уште имаме време за третирање комарци. Телма се обиде да добие детали од град Скопје, но засега нема одговор, што стана пракса при комуникацијата на градската власт со медиумите. Во меѓувреме градоначалничката Арсовска е ангажирана во кампањата за парламентарните избори.